Во текот на изминатиот викенд во Велес се случија повеќе важни настани. Еден од нив е Денот на победата над фашизмот. Делегацијата на Општина Велес, предводена од градоначалникот Аце Коцевски, претставници на Советот на Општина Велес и дел од општинската администрација, на 9 мај положија свежо цвеќе на спомен костурница, паметникот на жртвите од Велес и Велешко нов, со што се одбележа Денот на победата над фашизмот. 9 мај е исто така важен бидејќи е Денот на Европа. Младите од Велес и градоначалникот со честитка по овој посебен ден. Заедништво. Одговорност. Солидарност. Просперитет. Младоста е императив на постоењето. Вие, младите, ја давате бојата и го сочинувате непроценливиот мозаик сочинет од расадник на велешки таленти. Вие ја обликувате гордоста, надежта и темелите на иднината на европска Македонија. Затоа, нужно е сите заеднички да се вложиме за сигурен просперитет. Европски да го градиме Велес, а Европа и светот да не препознаат преку нашиот идентитет, традиција и култура. Бидете смели со идеите, посветени на целите и оригинални во визиите. За европските вредности настапувајте бунтовно креативни и авангардно свои. Бидете нашиот белег на препознатливост во големото семејство на Европската Унија. Со синергија на доблести, нека е честит денот 9 мај, Денот на Европа. Од Општина Велес информираа и за дел спроведените градежни активности за поголема безбедност на учесниците од сообраќајот, особено на учениците, за помалку издувни гасови и за обезбедување на повеќе паркинг места. Се одбележува хоризонталната сигнализација на улиците во близина на училиштето Васил Главинов, Христо Татарчев, Никола Карев и 11 октомври за старт на еднонасочно одвивање на сообраќајот. Исто така, градоначалникот на Општина Велес посебно внимание обрати кога информираше дека паркингот до градскиот пазар зад училиштето Панко Брашнаров е изграден за паркирање на возила, пред се за купувачите и продавачите на градскиот пазар, како и за потребите на жителите од соседните згради. Тој добронамерно ги повика сите трговци кои што во пазарни денови на паркингот противзаконски поставуваат тезги, на време да си ги обезбедат тезгите на пазарот, бидејќи има доволно за сите.